Ние апелираме како синдикат да сѐ со цел да се направи една национална здравствена стратегија со здравствена статистика. Значи, првин да се направи еден попис колку имаме вработени во здравствениот сектор, во секој град на Република Македонија. Колку ни се специјалисти, колку ни се општи доктори, медицински сестри, дипломирани медицински сестри, административен персонал, технички персонал. Сѐ со цел за да имам еден увид на бројката на вработени, да се направи наталитет, морталитет, да се види во кој град, на колкав број на пациенти е потребно еден специјалист, потребно еден општи доктор и едноставно да видиме до каде е работата со специјалистите. Дали тие, колку специјалисти ќе отидат во пензија во наредните 4-5 години, колку нови доктори треба да имаме во медицинскиот факултет. Без оваа национална здравствена стратегија не ќе можеме да знаеме иднината и ќе ни се случуваат како до сега егзодус на млади доктори, на млади здравствени работници.